Во центарот за обука Пепелиште и полигонот за алпинистика во Демир Капија се реализираше дел од селективниот курс за лицата кои ги исполнили условите за кандидати за професионални војници. Министерот за одбрана Зоран Јолевски и началникот на Генералштабот на армијата на Република Македонија Горан Чокотевски ги посетија четирите работни точки каде се изведе селекцијата. Министерството за одбрана вели Јолевски има за цел континуирано да работи на подигнување на нивото на подготвеност на специјалните единици. Веќе разговарав со некои питомци и се задоволни со тоа што се случува таму, како се зајакнуваат нивните војни вештини, а исто така ќе почнеме наскоро 6 месечен курс за подофицери во Војната академија, каде што значаен дел од овие подофицери, кандидати за подофицери, ќе бидат припадници на специјалните единици. Понатаму ни е целта да овие подофицери ги ставиме во другите единици и исто така во рамките на тоа ќе биде заедничко одделение во Генералштабот и во Министерството за одбрана кој се занимава со развој на специјалните единици, со воспостување на контакти со НАТО хедквотерот во Брисел. Физичка подготвеност, тимска работа, прилагодливост, дисциплина, лојалност се само дел од карактеристиките кои треба да ги поседуваат идните професионални војници. Надлежните се задоволни од квалитетот на кандидатите, се надеваат дека добар дел од нив успешно ќе го завршат селективниот курс. Истиот трае вкупно 24 дена. Тоа селективниот курс, кој има за цел да се изберат од добрите, најдобрите, јас сум задоволен, остануваат уште 10 дена и сметам дека најуспешните ќе останат и ќе бидат примени во армијата на Република Македонија. Над 1000 кандидати се пријавија на конкурсот за професионални војници. До овој момент од селекцијата останати се вкупно 190. Селективниот курс започна на 14 овој месец, а ќе се реализира до 7 мај, кога ќе биде направен изборот на најуспешните кандидати.